СДСМ ги излажа и своите. Функциите си ги поделија по фамилиарна линија, рекоа денеска на пресконференција од ВМРО-ДПМНЕ. Поранешни пратеници, директори и нивните фамилии се најдоа на листите на актуелни членови на повеќе управни одбори во државава. Помеѓу кои поранешната пратеничка Маринела Тушева и нејзиниот брат Никола Тушев, актуелната советничка Марија Костова, поранешната директорка на ПИОМ Штип Билјана Симонова Тасева, поранешниот висок партиски функционер Миланчо Успрцов и многу други. Своето вистинско јас СДСМ го покажала уште во првите неколку денови власт, рекоа од ВМРО. Кога СДС дојде на власт, во еден ден успеа да разреши незаконски 1600 членови на управните одбори во државава, за во рекордно краток период да ги сместат највисоките партиски функционери на позиции на повеќе управни одбори во нашава држава. Почитувани членови на СДС, веќе очигледно кој го дели колачот. Нема ни за вас, а уште помалку за народот. Разликата меѓу СДСМ и ВМРО е разлика меѓу чесните и оние кои тоа не се, возвратија од СДСМ. СДСМ со чесен кадар, со чесна програма, со чесна понуда, ги ослободува институциите во Република Македонија. Република Македонија и општина Штип беа символ за нефункционални и партизирани институции, узурпирани од ВМРО-ДПМНЕ. На локалните избори со победа во првиот круг, започнатиот процес на реформи ќе продолжи на локално ниво. Општината ќе работи за граѓаните, решавањето на нивните проблеми ќе стане реалност. Нема веќе никогаш да дозволиме да се бираат кадри во институциите од тефтерчето на Горде. СДСМ ќе стави точка на личното богатење, само со чесни луѓе и професионалци ќе го ослободиме градот Штип од рацете на истрошените и коруптивни кадри на ВМРО-ДПМНЕ. Стои во писмената реакција од СДСМ.